Под силно полициско обезбедување од утринава е штипскиот затвор, откако доцна во ноќта со интервенција на затворската, но и асистенција на специјалци од Скопје, е спречено масовната тепачка помеѓу затворениците да не ескалира. Додека внатре во затворот се тепале, пред затворската капија имало 30-тина лица, кои дошле да ѝ помогнат на едната група. Имено околу 12 часот по полноќ дошло до физичка пресметка помеѓу две групи на затвореници, кои според неофицијални информации се бореле за превласт во штипскиот затвор. Неофицијално, од едната страна имало стотина, а од другата биле четворица. Повреден е командир кој веднаш бил пренесен во штипската клиничка болница. Случајот го потврдија и од МВР. Според официјалните информации, вчера во 23 часот и 57 минути, во штипската полиција лице од село Батинци, Скопско, пријавил дека му се јавил неговиот син кој издржувал казна затвор во штипскиот затвор и му рекол дека има информации дека во текот на ноќта ќе биде нападнат. Во истиот период, во штипската полиција пристигнала пријава и од казнено-поправната установа за нарушување на јавниот ред и мир со физичка пресметка помеѓу две групи затвореници и дека имаат сознанија дека кон затворот во Штип патуваат повеќе лица за да ѝ помогнат на едната група. По преземени мерки, полициски службеници од СВР Штип пред затворот затекнале 30 лица со 10 возила и при преглед на лицата и возилата, во едно возило биле пронајдени и одземени дрвен и остар предмет. Алфа проба да стапи во контакт со директорот на штипскиот затвор и со директорот на Управата за извршување на санкции, за да прашаме каква е ситуацијата по вчерашната масовна тепачка. Но и двајцата не одговорија на нашите повици.